Ајде, ајде, со рачето вака. А, браво! Здраво, другари! Не мора да значи дека тој што е у средина е негово видеото, мое видеото. Обичните јутубери ваков тип на видео би го нарекле food test. Ние нема да го наречеме food test, ќе го наречеме Туторијал како да го нахраните вашиот синко. Многу мудро, како да нахраните вашиот син. Ова ни е, веќе си снимивме ние неколку фамилиарни видеа и сега сакаме да ви покажеме како ние дома се храниме мамички. Мамички, кои кашички да ги купам за моето бебе? Прашав јас на femina.mk. Не, на Facebook групата. На Facebook групата Мамички. Мамички. И мамичките ми предложија неколку бебешки кашички и сега ќе му ги дадеме на нашето дете да ги јаде. Гладен сум. Еве кашичките, сега чекај една по една ќе ги презентираме. Ќе се накапам. Е, па чекај, тргни го ова перничево, многу ти е убаво перничето. Ама. Ајде, не, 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 ќе ти го вратиме после перничето. Ајде, сине. Ајде, стави ми го лигавчето. Ајде бе, со капа не се јаде. Прво нешто за главен оброк. Тато. За пред јадење имаме брокула. Не, не, многу е вкусно, сине. Baby's first broccoli. Првите броколи на нашето бебе. Не, зашто броколи? Ми падна лижавчето. Не си мирен. Не, лижавче, тука лижавче. Посакуваш лижавче. Дали си подготвен да ги јадеш Eat your veggies? Eat your greens. О, како слатко пуцна! Еве и една лажича на мама, еве му една лажича на тато. Не, не. Ау! Ау! Многу е вкусно, сине! Сине, знаеш ли колку е здраво? На повраќаница мириса. Ја инаку обожавам броколи. Да. Го осеќам тука. Ја. Сине, убаво е, здраво е. Обожаваш броколи? Да, ама не ми се вера дека ќе го обожавам. Не, дај вода да јадеш нешто. Ама еве, гледај, гледај. Гледај, тато ќе го јаде. Голтај, тато. Иване, не смее детето да види дека тебе не ти се допаѓа ова. Синко, многу е здраво, мајка го јадела ова порано и повраќала, ама нема. Дајте ми хамбургер. Има ли нешто убаво од праска, од нешто? Праската ја вративме. Сериозно? На брокулата. Чекај, сине, се почнува со солено, со зеленчук, па после одиме на овоши. Ајде да го нараниме. Ти давај му од гадното тебе да те мрази. Ја убаво ќе му дадам. Ајде. До тука мириса, прекрасно мириса. Голтај му, голтај. Не ли е прекрасно, сине? Што? Брокула, синко, ова е многу здраво. Ајде речи здраво на брокулата, пошто е здраво. Здраво. Мамичка сака, мама, мамичка, не, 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 мамичка ќе јаде. Да, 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 да. Не, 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 мама, не, мама, се најави. Ма јади. Како нема на ништо вкус прво. А после станува гадно. Леле, цел сервис. Е, така да знаеш како ни мириса на нас кога ќе ни се исповратиш. Кога ти ги собираме и кога ти ги мењаме пелените да видиш како ни мириса. Срам да ти е! Јас мислам дека после салата доаѓа главно јадење. Са поранија ќе биде, не? Не. Fine vegetables and potatoes with veal, што е veal? Некакво месо. Да. Ја не јадам месо. Па не ова месо, бе, кашичка. Има мирис на паштета. Еј, да, на аргета. Ми го тргна. Живи се ова. Тргна на мирисот, Стеф. Аха. Ти му го тргна. Ајде, сине, ова е многу вкусно. Не можам да се, чекајте. Или на туна ми мириса, не на паштета. Или на туна, може да паштета со туна. Бе, не ставај толку, бе, нека пуке цела лажица. Ќе го мешкам убаво. Да биде вкусно. Не, ова е оброкче. Ајде, да ручкаш. Да не знам што ги хранат децава. Сине, ајде. Јади! Сакаш уште? Има, полека, сакаш полека. Уште? Ќе позалетне. Ајде, бе. Може сола му да туриме? А! Мама? Мама се најде од брокулите, фала. Ајде, мама. Еве, гледај, мама ќе јаде. Ајде. Мириса убаво. Прави ми авионче. На мама да ѝ правиме авионче? Да. Ајде на мама да ѝ правиме авионче. Ајде, како што на тебе ти прави, прави и сега ти на неа. Има нека песничка за ова? Лети, лети. Авион, авион, ова мора да е. Авион, авион, ова мора да е. Авион, авион, ова мора да е. Јади, мама, јади бе ти, бе. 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 Мама сега те сака. Мама ќе ти даде. Кај си? Марелица. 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 Ја многу, многу сакам, се радам дека ова не е гнасно. Еј, вака може да се мучка. Може. Може и треба, ама Може и треба, да, не знаеме како се користат бебешки гашички, фала Богу. За 4 плус месеци. Е, па имаш 4 плус, има 4 плус месеци. А као помал, ти зборам као 12-13 години, многу сакав некогаш да си купам, пошто прекрасно ми изгледаа оваквите кашички на рафтовите и никогаш не си купив и сега прв пат ги пробувам и зажалив. Инаку ова е, да, мералица, валјда тоа кај си е. Марелица. Ма, Кај си е тоа? Марелица, валјда кај си е. Завршивме со главен оброк, сега одиме. Дали со гадните завршивме? Да. Или има уште гадни? Не знам, може би се може би се гадни. гадни. Имаш за десерт. Јас сум на ред да го рем. Не знам дали не се гадни. Ова е убаво, ова е како компот од Да, ја многу сакам сок од кај си е, леле, баба. Да, леле, домашен сок, да! Да, да. Ајде, цела Може би полна лажичка. Оу, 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 оу. Мислам дека ќе се заебе. Нема, не, Се заеба, сигурно е така? вкусно. Добре? Ја ова цело би го зел. Сакаш уште? Сакаш уште? Не може. Пази да не... Капни го слободно на капалката. Извини. Капалка. Па не знам како е. Ајде. Јас сум голем и знам сам да се хранам. Абе, не така, бе, просто. Како татковците го прават тоа? Од пиво навикнати се, татковците. Ајде. Стварно е добро. Абе, на детето му треба храна. Го ведо едно. Безосетливо оди таму, јади сланини, колбаси. Ајде, сине. Ќе си го изедам, па, аха. Видиш? Каква мајка си ти, Вака бе? мене ме храна дома. Затоа ни е ваков згоден, види на нас. Ајде следно. Ајде. Ајде следно. Крушка. Крушка. Сакаш да отвориш? Сакаш, сине, сине, ајде отвори го, дали Не, си силен? силен. Ајде, ајде, со рачето вака. А, браво! Не го писклацкавме. Да, заборавивме. Не, не, не. Во ред е. Браво. Убаво. Знаеш сам да се нараниш? Ќе пробам, мириснам. Ајде, сине. Немам ја јадено многу крушки во животот, ко Да, и јас. Ко баталено. Јас имам. Да, оружје. Така како Имам. небитно. Да. Сосвим небитно овошје. Ајде. Браво! Како? Силна мајка. Многу мутаво. Мутаво! Како тебе. Мене ова ми има вкус на она, знаете, кога Не, не, јадеш не, Крушка. онаква варена пченица? Да. Е, па на таква. Ко за погреби. Пасирана крушка. Дека кружа, на блендер стајана. Кесијата најубава сега. Абе, овие грдите од Хип ги земавме, сега ќе испадне Хип се грди, Лино се увои. Па кога прават Па ама само од Хип имаше со вакви. Оброци, да, Затоа да. земав, иначе поскупи Не. беа, мам. Абе јас, Најде, ти не отвори. Ба мама, Да напетне. Ба мама. Банана. Ова мислам дека ќе биде као каша многу онакво, као, не, никад не би било јасно како ги прават оние сокови од банана. Како мислеше да го биде како гомце, да? Сок од банана, што ќе направиш, банана, ставаш во соковник и знаеш што ќе ти искочи, као. Ко не, невозможно. Ставаш Многу е многу не вода. жолто за банана. Не, без вода, ова цеден сок од банана, ко Jack LaLanne Power Juicer што го рекламираат во Топ Ова Шоп. гадно ми, деца. Многу е јако. Ко да ставиш, Концентрирана банана. ко да ставиш шест банани. Ко она пената што ја ставаат у крем банана, така мириса. Мене ми е убавко. Пена. Па не е банана тоа внатре во крем Не, не, банана, не. тоа е пена некоја си бурпена нешто. Детството ми го расипа. Јади! Ти држи го јамо, ти отвори му ја устата. Убаво е? Не ми се свиѓа ме нич. Дај. Многу е гадно, бе, шо става? Како пудинг. Мене нич не ми убаво, значи се А, се најажи малце. Ко повраќаници. Ево. Си се тетовирал? Не, се шкрткав со фломастер. Ајде да го измиеме. А, си го зема сам, леле, сам си одбра кашичка. Ова е некој знак. Ова е кашичката за него. Абе, не си како маж. Јаболко. Дали ова? Ова преко жетони. Да, ко Тасо. Тасо жетони, така се вика тие со покемони што има на нив. Сепак кајсија. И само кајсија. Видиш. Сам си зеде лажичка. Нели си одбра лажичка? Дај, А, не, ова е твоја лажичка. Сега тука ќе пишеме на лажичката Стефанатор. Мислам дека ова е испасирано со се семките. Да, можно. Да мирисна. Мутаво, исто како крушката. Мутаво, бе. Ист вкус има како крушката. Ајде, сине. Ма не е готов, може уште му се јаде, чекај. Не. Оставен ја јаде храната по дома тука. Дупли, тродупли трошкови. А! Леле, ждригам уште од брокулата. Значи, тоа е најгнасно нешто што постои. Океј, бе, јаболково. Дали ти се накапа? Да? Малку. Да избриши. Не, добра јабука. Не, само кајцијата беше убава, ништо друго не беше убаво. А ја не знам како деца може да ги јадат овие работи. Брат, деца се не разбираат, као глупи се. Како бе не разбираат? Ја као бебе, баба ми направила некој, Што е ова? Кајција. А твоето омилено? Баба ми како малечок ми направила така некоја кашичка и почнала да ми дава и јас сум се црвенил цело лицето, као си ќутам, сваќаш, не се бунам и после пробала и видела дека е отров љута. О мај, дали? После зашто Иван имал хемороиди, па пичка му. Така да биди среќен што љути кашички не ти дадов. Па брокулава Уште ми и ова не знам, секаков вкус има. Ова имаше секој јадење што постои на светот. Онака као, што да ти Што е правам? ова, јогурт стајле? Нешто протеини, компири, моркови, месо, некакво Пченка. Јагнешко, пченка. Дали сте забележале колку бебиња онака, кога им даваш вакви кашички, само прават фаци, не сакаат Да, зашо ги плюкаат, еве зашо ги Да, плюкаат. Сега дознавме. Дан, дан! Хранете ги децата или со млеко или со Стварно, тури го на цицка, да. На друга цицка, ако едната ти е одсечена, пошто имаш рак на цицка, да им помогнеме на сите. Донирајте, што има. Говедо. Ви благодарам, другари, што гледавте ова видео. Кашички за бебе, да или не? Гласајте во коментари. Мамичка. Само кајција купувајте. Фала ви, другари, што гледавте ова видео. Ако ви се допадна, оставете лајк. Не заборавајте да ги посетите каналите на Стефанатор и на Кике Цветче. Снима многу јаки видеа, многу ма пак јаки видеа. Стиснете ми сабскрајб. Звончето за секогаш да добивате нотификација кога тата ќе стави. Е, па тоа е, другари, се гледаме за брзо. Чао, чао. Ајде сега да се храниме. Реална храна. Да. Ако сакате детето да ви биде здраво.